На 50 дена пред локалните избори Веле сличи на градилиште. Работници и механизација утрово ја раскопаа главната улица и почнаа да градат турбокружен тек, иако градоначалникот Славчо Чадиев овој проект како подготвен за изградба го најави уште пред 2 месеци. Чадиев, кој повторно ќе ја бара довербата на велешани, не гледа проблем што изградбата почнува во време кога се распишани изборите. Се што изгласано од Советот може. Се обративме до антикорупцијска замислење, дали можеме да ги реализираме измените иако не го менјаме буџетот. И очекуваме од нив одговор. Сепак, иако одговорот од антикорупцијска не е стигнат, изградбата на кружниот тек почна. Згора на тоа, Чадиев најавува нов градежен зафат пред избори, покриен градски пазар. Запрашан зошто чекаше 4 години да го реализира едно од главните изборни ветувања, Чадиев виде политика во прашањето. Ако сакате политика да продавате, продавате. Ама сега е тоа. Значи, уред, мандатот на градоначалникот трае до избор на новиот градоначалник. Ќе го направите пазарот до 15 октомври? Значи, ние ќе го почнеме да го работиме, а да го направиме, може и по... Во време на избор, во време на распишан избор. Да, да, разбира се. Зошто не го почнете првата година, например? Значи, подготвувавме документација. Градот не ни е покриен со урбанистички планови, со одветни. Моравме, ние правевме 6 месеци геомеханички испитување. Вие добро го знаете тоа или не го знаете? 4 години се подготвува една документација за изградба. Па оваа документација нас ние повеќе од 3 години што работиме за градскиот пазар. Вие го знаете тоа кога се кандидиравте и кога ветувавте? Не. Речи си редовна е праксата пред сите изборни циклуси и локалните власти да почнуваат изградба на објекти. Дел од граѓаните на Велес коментираат дека изградбата на кружниот тек пред избори е класично додворување и купување ефтини политички поени. На почетокот на изградбата на кружниот тек во предизборие, денеска реагираше и локалната организација на СДСМ. Ако погледнете добро законот за локалната самоуправа и градежното земјиште, односно програмата за градежно земјиште, ќе увидите дека во самата програма е планиран изградбата на овој кружен тек, но не само оваа година, туку и претходните години. Секој оној кој што прави работи против законски ќе сноси одговорност за сето тоа. Ден по распишувањето на локалните избори и Велешкото јавно предпријатие Дервен на работа прими нови 14 луѓе за кои се тврди дека се блиски на ВМРО-ДПМНЕ.